Добър ден, драги ученици! Добре дойдохте по Е-учебницата по предмет от общество. Аз съм наставник Ивона Бълчева, основното училище Ато Шоповско. Предмет – общество. Тема – животът и работата в училището. Наставна единица – како се грижиме за ученичкият пример. Цели, кои што сакаме да ги постигнеме со овој час. Ученикот да именува и препознава ученички прибор. Да знае зошто и како се користи. Да развива навики за редовно носење на ученичкиот прибор и правилно однесување кон истиот. Да развива чувство на одговорност, постојност и приватност. Да ја погледнеме училишната чанта, што секојдневно ја носите во училиште. Што има во неа? Учебници по предметите според распоредот. Тетрадки, картија, боички, фломастери, водени бојци, темперни бојци, четки, палета и така. Секоја училишна чанта по себе има и училишно несесерче или училишно приборче. Во него ги чуваме моливите, пенкалото, гумата, трилката, жичките, лепакот, линиарчето. Сите овие предмети кои ученикот ги користи за извршување на ученичките активности се нарекуваат ученички прибори. Ученичкиот прибор е приватност секој ученик. Тоа е личен прибор. Секој ученик е одговорен за својот прибор. Тоа значи, треба да се грижи за него, да го чува и пази, да не го оштетува. Ученикот има обврска редовно да го носи својот училишен прибор во училиште. Ако сакаш нешто да позајмиш, најнапред прашуваш своето другарче за согласност. Позајмениот прибор, ученикот мора да го чува и да го врати на другарчето од кого го позајми. Задача од тетрадката по обштество. Нацртај што најмногу користиш од твојот училишен прибор. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме во некоја следна Е-училница. До видување!